Завршивме една крупна работа, што на огромен број на луѓе што работат во Рек Битола, ќе им го продолжи работниот век, бидејќи се продолжува работниот век на Рек Битола. Вложивме 56 милиони евра за да се продолжи векот на Рек Битола за модернизација. Без тоа, Рек Битола за кус период ќе згаснеше. Не само што државата ќе имаше проблем за електрична енергија, него и оние неколку стотици, односно илјади луѓе што таму работат. Саатот очекуваше кога тоа ќе се затвори. Најдовме начини, вложивме 56 милиони евра и се продолжи векот на Рек Битола за најмалку 20 до 25 години. Тоа не значи дека тогаш ќе згасне, но за најмалку толку е продолжен. И тие луѓе што таму работат можат сега да бидат спокојни дека нема таа термоцентрала да застане.